Господинот Ковачевски ме информираше дека заради лични причини поднесува оставка од генерален директор на АДСМ. Ние оваа тема со него имаме разговарано уште во текот на минатата година во однос на потребата да се посвети повеќе на своето семејство, на заради големите работни обврски кои што нормално ги поминува секој менаџер во една ваква криза, во едно вакво окружување и во компанија која што снабдува цела држава со електрична енергија.